Дали фати нешто кога брка бачка? Да. Добро е, тата. Сада ова сега, бе. Што чудо се случи сега. Сине, а денеска? Иде ладе и ладе по ове и го мириса, го испитува бетонот да види што. Готови му избега. Леле. Ако бега мачка, чекай да види они от това внатре затворено, го провоцират, му правят тука скока, па не го гледат затворено, ама сега ова... Дойди бе!